Иако беше напорен период, беше тежок период, се групираа, се собираа, разни коалиции правеа, дел јавни, дел тајни. Покажавме дека Скопје е вистински обединето и сите заедно денеска ги поразивме на куп. Ви ветувам дека макотрпно ќе се борам да ги поправиме состојбите таму, затоа што целиот наш народ, сите скопјани тоа го очекуваат. Ќе ми дозволите да го поздравам и да се заблагодарам од срце на мојата најсилна поддршка, претседателот на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицкоски. Иако беше напорен период, беше тежок период, се групираа, се собираа, разни коалиции правеа, дел јавни, дел тајни. Покажавме дека Скопје е вистински обединето и сите заедно денеска ги поразивме на куп. Особено на мојата сопруга, за цела поддршка, цел изминат период. Знам, не ви беше едноставно. Знам дека се соочивте и вие како мое семејство со многу ниски удари, но јас само едно ќе кажам, нека им е простено од мене, а Бог знае што да прави понатаму. Да сте ми живи и здрави. Ви ветувам дека ниту еден од вас нема да го засрамам во наредните 4 години. На Скопје ќе му понудиме нов лик и многу работа. Историјата ќе биде наклонета кон нас, затоа што ние заеднички од утре па натаму ја пишуваме. Да сте ми живи и здрави, сега го повикувам нашиот претседател, лидерот Христијан Мицкоски.